Приватното средно училиште Јахја Кемал од Струмица денес организираше научен саем за учениците од основните училишта. Целта беше идните средношколци да се запознаат со работите и активностите на оваа училиште. Деветто одделенците од Струмица, Василево, Босилово, Богданци и Радовиш беа дел од презентацијата што им ја подготвија вработените и учениците од приватното средно училиште Јахја Кемал. Okul günü yapıyoruz. Efendime söyleyeyim, tiyatro gösterileri yapıyoruz. Значи, организираме научни саеми, патронат, некој отворен ден на училиштето, годинава, значи, организираме научен саем посветен на учениците од основните училишта. Со овие активности сакаме да покажеме на учениците дека образованието не е монотона работа, туку секоја година, секој ден има некоја новина и се случуваат интересни работи во училиштето. Годинава решивме овој настан да го направиме во нашето училиште. Секоја година организираме вакви настани, ги организираме во други објекти. Годинава решивме да биде во нашето училиште. Поканети се, значи, учениците од основните училишта, поточно деветте одделенците од основните училишта од општина Струмица, од Василево, Босилово, од Богданци и училишта од Радовиш. Bizi ziyaret edecekler. Приемните испити во приватното средно училиште Јахја Кемал во Струмица ќе бидат на 24 април. Истиот има капацитет секоја година да прими по максимум 48 ученика сместени во две паралелки. Saat 11'de kendi okulumuzda sınav yapacağız. Значи, едно важно известување, да искористиме моментот да кажеме дека на 24 април, сега, овој месец, ќе бидат приемните испити во нашето училиште. Приемните испити се однесуваат, значи, за ученици што учат во деветите одделенија во основните училишта, значи, се борат за стипендија. Сите ученици можат да дојдат, нека повелат во училиштето, не е со пари, значи секој нека дојде, нека си ја проба шансата и среќата. На првите 18 ученици од приемните испити, значи, се доделуваат стипендии во зависност од поените што ќе ги освојат, значи, од прво до 18-то место, кажав. Оваа година е една убава вест, тоа што има три региони, значи ги поделивме регионите на три и од секој регион, значи, првите 18 ученици добиваат стипендии. Broşür veriyoruz. Buralarda yazıyor. Sizinle de bu bilgiyi paylaşabiliriz. Приватното средно училиште Јахја Кемал за прв пат е отворено во Скопје во 1996 година. Учениците досега имаат добиено повеќе награди и признанија, што покажува дека училиштето располага со доста талентирани ученици.